Нека момчиња, девојки и дечиња. Добро да се така во уште еден влог од Дојран, значи буквално, ај, shit. Значи, вака, во Дојран дојдов сабајле и цел ден го искористив во ставање на видео. Па зошто да не ставам видео кога може? При интернет престоја, можам да си ловам само од кога. И само чудно, бе, брате, ќе сте ме гледат луѓе, али? А или работа? Сега идам. Док е војта пак идам, и па не. Овој пат можам, ми текна еден контент што ако успеам да го реализирам, а тоа ми е од типот на видео кога ќе дојдам на некој човек и само ќе ми треба и камераман. Ај ќе најдеме. Значи, би требало деновиве, уште два дена сум тука, бидејќи у недела заминувам за Скопје. И ќе ми треба камераман за видео. А некој што дојден да ми пише на Инста дека ми треба стварно камераман за видео. Бидејќи сакам да снимам видео, како се вика, отклучам тие патентот и ќе снимам тако видео, па ако ми успее, ако не, да сме живи здрави, бе. Така да, новчаникот си го земав. Пошто сабајле, знаеш што направив? Сабајле требаше да си купам Нескафе, а јас новчаникот у ова, у ранец. И што се зајавав, кафе не пиев, али сега си го носам во џеб ми е новчаникот и таму имам пари што реално нема да ги трошам, бидејќи не планирам тие пари што ми ги дадоа за смештај да ги потрошам на глупости. Не, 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 не. Нема шанси. Значи, брат, значи, сега ќе идеме до кај аврат. Ваму има некој ресторан, што е воа, не знам. Али, и, брат, како ме гледаат луѓе, бе, и да ти ово. А сега што сум без маска, брат, џандрик да ме фатат, ќе биде смеење, брат. Ќе биде смеење ако ме фати полиција без маска, мајке ми. Иначе, еве го езерото. Ај, ќе се симнам до езеро. Да ја видам водата и успат нешто ќе влогам. Иначе златниот сат го извадив, бидејќи сакав, ми текна една идеја, сакав да се џиткам у езеро, ама викам, не знам колку е ладна водата, може и ми е најглупа идеја да се џитнам у езеро. А тоа ноември доаѓа, брат, Кико уште ми стои на езеро. Колку си ти, брат, глуп. Така сега, брат. Дојранската момичка. Кико, што ти ради глуп си? А, не, нема што лепо, брат. Толку е асална општина Дојран да не се вери. Толку ни е асална општина Дојран, што не се вика, нема како се вика, не може осветлување да направат. Извинете, вака што ќе опцам ли ова ти се вика, брат? Да ти имам Дојран, да ти имам, дојдов на одмор, кој да не е одмор. Светли нема, тоест, викам светла нема, бидејќи треба на ова, на два рефлектора, не заебај. И сега, после аврат во Дојран има едно како што е игралиште. И таму можам да спуснам некои зезанци што можам да ги снимам влог. И на крај крајот имам, ова, и на крај крајот имам идеја, кога ќе се вратам за Скопје, да, речи го бе, да смислам уште некој видео. Значи, утре сигурно на 6-7 сат ќе има видео од Дојран сабајле. Да, има да биде многу јако, бро. И, окей, да, кринџ, брат. Не, не врска. Ајде, брат, сега, малце е кринџ, али тоа е што е, јеби. Никој не ме учеше како мал да бидам влогер. Сам едно може мора да се учам да бидам влогер, бидејќи ако сега не се научиш, брат, еве ти што ме гледаш, како ќе станеш успешен човек? И тоа уште више пеѓам ми фати да му имам мата. Сега ќе се качиме кај јаворот. Па, ајде, иде гас. Се качиме, брат. Е, сега да се симнеме и да го ѕирнам Дојранско езеро. Научер, баки. Не очекувам дека нешто ќе имам во душа, но тоа што е. Све сте пук добро. Ја, ри дека си починиме. Значи, гле. Видете го сега. Иако јесте немам светло, али пред езеро сум, значи. Како има во езеро, гледате. Знаеш дека има се живо диво, брат. Значи, ево, ево светот, опа. Е, ги ебав патиките готово, ги напунив со песок. Ебав све. Ебав све, живо диво. Баш таму е, значи, бавки го. Зашто толку, брат, сакаш да снимаш за видео, и да, брат, снимаш видео и сега си ги дава патиките. Браво, Кристијан, кретен. Пак ми треба светло. Светло ми треба. Светло, на, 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 на. Само малце ќе имам кринџерски, али Е, е, да ти ебам бандашот. Да ти ебам гумата. Ќе го гумдук. А, да, ќе ги извадиш патики. Чо, брат. Ќе уште даш, брат. Ништо, брат, само сега ќе си ги чистам патиките од обречива, од кал. Не од кал, туку од песок, кал, брат, ќе го штати. Е, сега некој да ми ги врзе. Патиките. Така да, сега сум тука телефонот вака. За ваљда ќе ме гледате. Ме гледате тоа. Јас сега да си ја врзам патиката и тоа е тоа. Сега нов кеш, сега и нов флекс. Така. Така. Така, моци делки, че тоа што за. Ако ви се допадна, врчо, оставете си лајк, сабскрајб, а ние можеме да се гледаме во наредно видео утре, а до следно видео идеме од друга. Peace, bro. Од Ојран. Матори, алигатори, ги што ти брат. Ачо. И дека се токнува утре. Ќе бидеме на некој ден човек. Круто.